Рано утрината започна странувањето на името Александар Велики на терминалната зграда на Скопскиот аеродром. Работниците ангажирани од концесионерот ТАФ Македонија една по една ги размонтираа кириличните букви кои се наоѓаат од страната на аеродромскиот паркинг. Од ТАФ Македонија во изјава за телевизија 24 вела дека постапиле според владината одлука за менување на името на аеродромот донесена на 4 февруари годинава. Почнавме да ја спроведуваме одлуката на владата. Законот за името на терминалната зграда се одстранува додека процесите за промена на името исто така, согласно инструкциите на владата, се спроведуваат и за сите предмети содржани за аеродромот. Велат Кусо од концесионерот на аеродромот. Не сакаат да откријат колку чини операцијата за одстранување на буквите и поставувањето на новото име. По демонтирањето на кириличниот назив, наред ќе биде одстранувањето на англискиот од страната на аеродромската писта. Оваа операција, како што објаснуваат познавачите, ќе биде посложена поради тоа што не смее да предизвика какво било нарушување на авиосообраќајот. Новото официјално име на аеродромот е Меѓународен аеродром Скопје, испишано на англиски јазик, но телевизија 24 дознава дека извесен период аеродромската зграда ќе остане без назив, бидејќи ќе треба време да се изработи. Од владата со став дека одлуката за преименување на Скопскиот аеродром е донесена во пакет со промената на името на автопатот од Александар Македонски во Пријателство. Од повеќе извори телевизија 24 дознава дека нередке дојде и дислокација на споменикот на Александар Велики од терминалната зграда на аеродромот. Нашите извори посочуваат дека отстранувањето на споменикот е дел од одлуката по која треба да се постапи. Дополнително според наши сознанија ова ќе се случи наскоро пред мартовската посета на шефот на грчката дипломатија Кодзиас. Преименувањето на автопатот и на аеродромот е дел од пакетот на потези што ги презеде македонската влада како придонес во решавањето на спорот со името.